почитувани гледачи, емитуваме вести. Владачката партија СДСМ го одржа 26-тиот конгрес. Лидерот Зоран Заев нагласи дека нема да подклекне на блокадите. Исто така, тој додаде дека здравството е главен сегмент. Со задоволство сакам да соопштам дека денеска Социјалдемократскиот сојуз на Македонија одржа успешен 26-ти конгрес, а веднаш потоа и прва седница на новоизбраниот централен одбор на партијата. Изјави на вечерашната пресконференција председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев. Тој нагласи дека Социјалдемократскиот сојуз е како локомотива за напредокот на македонската држава и гарант за исправниот колосек кој, како што рече, води до подобра иднина за граѓаните. Ние градевме и изградивме цврсти темели на вистински вредности во кои веруваме, чувајќи ја цврсто, сигурно, нашата посебност, нашиот македонски идентитет. Ја зајакнуваме арматурата на нашата држава, ги јакнеме меѓуетничките односи преку концептот едно општество за сите и преку институции кои работат за граѓаните. Преку договорот од Преспа и договорот за добрососедство со Бугарија, ние потврдивме нашата искрена добрососедска намера кон сите. Република Северна Македонија ниту ќе провоцира, ниту ќе коленичи. Ние не сме проблем, ние решаваме проблеми. Пандемијата со коронавирусот и економската криза што настапи во светот нанесе сериозни последици, но превземавме ефикасни и навремени чекори за облажување на последиците и рестартирање на економијата и успеавме. Со економските пакети мерки успеавме да сочуваме повеќе од 100.000 работни места. Тој потврди дека на 26-тиот конгрес на партијата е избрана нова заменик-председателка на СРСМ. Тоа е нашата другарка Сања Лукаревска. Со нејзиниот избор испраќаме уште една силна недвосмислена порака. СРСМ е партија која гради човечки капацитети, родово рамноправна партија која ги препознава и вреднува и младоста и квалитетот. Сања е еден од најсилните поддржувачи и спроведувачи на концептот парите кај граѓаните, но и на редот и дисциплината во фискалните политики, нагласи партискиот лидер. Тој посочи дека новиот состав на централниот одбор е освежен, односно две третини од него се нови лица кои досега не биле членови на највисокиот орган на партијата, а останатите една третина веќе биле членови. Од 120 членови во новиот централен одбор 60 се жени, 60 се мажи, целосна родова еднаквост. Млади се 45 членови, што е застапеност од над 37,5% досека највисоко и кај нас во СРСМ и во било која друга партија во Северна Македонија. Подмладен значи и подобар СРСМ прв во промените, прв во вредностите, носител на новото време. Младите се движечка сила на секоја партија, на секоја општество, порача Заев. Тој нагласи дека меѓу членовите на Централниот одбор има македонци, но и припадници на албанската, турската, ромската, бошњачката, српската и влашката етничка заедница. Заев потврди дека за генерален секретар на партијата е реизбран Лјупчо Николовски. За подпредседател на СРСМ, Централниот одбор ги избрал Фатмир Битиќи, Мила Царовска, Оливер Спасовски и Венко Филипче, а организационен секретар назначен е Мартин Попов. За секретар за меѓународна соработка е избран Бојан Маричич. Сега заедно почнуваме ново 4-годишно поглавје, со јасно зацртани цели, пат на кој повторно ќе одиме заедно, храбро и одлучно. Тоа е патот напред за кој добро знаеме дека можеме да го пробиваме, истакна Заев. Должни сме да се бориме против кршењето на човековите права, антициганизмот како специфична форма на расизам кон ромите, говорот на омрза и дискриминација во современото демократско општество, порача председателот на државата Стево Пендаровски по повод 16 мај, денот на отпорот на ромите. Пендаровски на својот Facebook профил наведува дека денот на отпорот на ромите ја означува упорноста на ромскиот народ, неговата борба за право на живот и борбата за обстанок за време на Втората светска војна. На 16 мај 1944 година ромските затвореници, жени и мажи, вооружени со чекани, лопати и други дрвени предмети, се спротивставиле на нацистите во логорот на смртта Аушвиц. Денот на отпорот на ромите ја означува упорноста на ромскиот народ, неговата борба за право на живот и борбата за обстанок за време на Втората светска војна, подсетувајќи на еден ужасен период од историјата. 76 години подосна, должни сме да се бориме против кршењето на човековите права, антициганизмот како специфична форма на расизам
кон ромите. Говорот на омраза и дискриминација во современото демократско општество наведува Пендаровски. Министерот за здравство Венко Филипче преку својот Facebook профил информира дека термини за вакцинација добиле сите граѓани над 40 годишна возраст од Скопје кои до 30 април изразиле желба за вакцинирање преку веб страницата www.vakcinacija.mk. Како што посочува министерот, во текот на следните 3 дена и од останатите градови во земјава термини за вакцинирање ќе добијат граѓаните над 40 годишна возраст, кои до крајот на април изразиле желба за вакцинирање преку оваа веб страница. Филипче информира дека од вчера почна и вакцинацијата на пациентите со диализа и со трансплантација. Од вчера почна вакцинацијата и на пациентите кои се на диализа, како и пациентите со трансплантација. Имунизацијата во државата се одвива со засилено темпо, најлесен начин да се вакцинирате е со пријавување на вакцинација.мк, пишува Филипче на Facebook. Во продолжение вести од регионот. Во изминатите денови верниците муслимани го празнуваа Рамазан Байрам. Бројни честитки беа упатени и до Дебарското муфтиштво. По повод празникот во кабинетот на муфтијата Решат Качелнику честитки упати делегација на Општина Дебар предводена од градоначалникот Хеко Рандука и председателот на Советот Башким Машкули. По повод Рамазан Байрам муфтиштвото го посети и представникот на Македонската православна црква отецот Миле Ангеловски. Ангеловски му го честиташе Байрам на дебарскиот муфтија Решат Качелнику. Отецот и муфтијата и овој пат нагласија дека Дебар и понатаму е пример за соживот и толеранција. Вака ќе биде и понатаму, изјавија муфтијата Качелнику и отецот Ангеловски. По повод празникот, честитки упатија и представници на политичките партии. По повод Рамазан Байрам, амбасадорот на Република Турција во нашава земја Хасан Мехмед Сечискок предстојуваше во општините Центар Жупа и Маврово Ростуше. Тој на средбите со локалната самоуправа и местните заедници им го честиташе Рамазан Байрам. Во Центар Жупа на средбата со градоначалникот Аријан Ибраим упади честитки по повод празникот. Во општина Маврово и Ростуше турскиот амбасадор посети неколку селски населби и на населението му го честиташе празникот. На патот Центар Жупа Дебар во близина на селото Горенци се врши реконструкција на свлечиште во должина од 200 метри. Станува збор за проект на Агенцијата за државни патишта. Оваа делница помеѓу селата Горенци и Мелничани создава проблеми на овој регионален пат. Тер 2249 што го поврзува Мелнички мост со општина Центар Жупа, односно седиштето на општината Центар Жупа и околните села, во тек се активности за подготовка на времена лента која ќе се користи додека се изведуваат градежни работи на патот кој моментално е доста оштетен заради неговата подлога. Пелагонија како фирма која работи на проектот започна со земјени активности околу помошна времена коловозна лента, за тоа да продолжат другите активности. Проектот се очекува да заврши некаде за 4 месеци. Сдруженијето Авая во Дебар вчера реализираше активности по повод Денот на отпорот на ромите. Станува збор за Ден на ромскиот народ за неговата борба и право на живот за обстанок за време на Втората светска војна. Координаторката на оваа активност во Дебар, Алмира Кагури, за Телевизија 3 изјави дека по повод 16 мај се поставени постери од информативен карактер во повеќе улици низ Дебар. Исто така, во улиците каде што живее ромско население се поделени и флаери во кои се наведува дека 16 мај е ден на отпорот на ромите. Во оваа активност се вклучени повеќе од 100 ромски заедници во Европа како и во Република Северна Македонија. Цел е да се стави крај на растечката омраза кон ромите, национализмот и популизмот, вели координаторката која е тим лидер за општина Дебар. Во организација на Обштинската организација на Црвениот крст во Дебар утре ќе се одржи редовна крводарителна акција. Акцијата ќе се одржи во деветолетката Пенестија и тоа од 9 часот и 30 минути до 14 часот. Секретарот на организацијата Иснител Ќу информираше дека оваа активност ќе се реализира со поддршка на Заводот за трансфузиологија. Во акцијата може да се пријават и даруваат крв сите заинтересирани граѓани.
Фудбалерите на Дебарскиот тролигаш Кораб во 27-то коло, кое последно во оваа сезона, успеа да победи во Боговиње против екипата на Дрита со резултат 3:4. Дебарскиот тролигаш во сите 90 минути во саботата беше подобар противник. Головите за Кораб ги постигнаа Мена, Дани, Блерон Муча и Уйкан Муча. После оваа победа Кораб повторно е на петтото место на табелата. Беа тоа вестите од регионот, да проследиме едно сообщение. Јавното комунално предпријатие Стандард Дебар им соопштува на граѓаните на Општина Дебар дека на ден 18.5.2021 година, вторник, ќе има прекин на снабдувањето со вода за пиење од 8 до 15 часот поради миење на резервоарите. Беа тоа информациите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.